Во четвртокот од вечерта во салата на мултикултурниот центар во Кочани, концерт на класична музика одржа дуото Кировски, Љубиша Кировски на виола и виолина и Маја Шутевска Кировска на пијано се представија пред кочанската публика. На едночасовната програма се најдоа дела од Кларк, Илин, Вилијамс, Фролов и Пјацола. Публиката која дојде на концертот уживаше во изведбата на музичките дела, меѓу кои провејуваше и нишка од македонскиот ритам и фолклор. Музичарите изразија задоволство од условите за музицирање, како и од поддршката на кочанската публика. Кога доаѓавме навака, не знаевме што не очекува. Обично во помалите места низ републиката нема услови за одржување на концерти од класична музика. Првото влегување во салата беше, вау, овде имаат услови. И кога го видовме и нели пијаното, ново пијано, убава саличка, убава акустика, убаво осветлување, сите работи, сите предуслови за да еден уметник може да ужива на сцената. Нели, а и со самото тоа што концертот беше посетен, имаше доста публика, навистина ни представуваше големо задоволство да настапиме за прв пат во овој прекрасен град и во оваа прекрасна саличка. Пред се, ние патриотизмот го искажуваме преку музиката. Нашиот бит, македонскиот бит, нашите ритмови, нашите тактови неправилни, што само ги има во Македонија, сакаме со задоволство тоа да го пренесеме и преку музиката, преку нашава музична, класична, така да и на концертот ја изведовме композицијата од Бете Илин, која е специјално напишана за нас, нели, со фолклор. Исто така, нели, за Бискал, што кажавте, една моја обработка на песната Јовано Јованке. Тоа ни представува задоволство и мислам дека тоа и се допаѓа и на публиката. Дуото Кировски досега има реализирано бројни настапи надвор од Македонија, меѓу кои и во Хрватска, Србија, Полска, Италија, Швајцарија, Турската република Северен Кипар, како и во Бугарија, Велика Британија, Соединетите Американски држави и Германија. Своји настапи дуото има и на реномираните музички фестивали: Охридско лето, Златна лира, Скопско лето, Хераклејски вечери и Есенски музички свечености.